Ние секоја година изработуваме сѐ нешто нови маски во духот на традицијата, во културата. Нормално да има тука во маската малце мајтап, шега, бидејќи Прилеп е познат како по мајтапот и по шегата, и гледаме нешто да бидат маските и похумористични. За оваа година исто така имаме една доста интересна, автентична маска, со хумор, со смеа, со такви работи. Дали може да се открие дел? Тука гледаме позади подготвувате некаква чеза или стара кола, што е тоа? Сега вие не изненадивте со вашето пристигнување, али маските не ги откриваме. Ние сега, вие само фативте дел од она што го спремаме. Ние веќе се спремаме последни два месеци, да речем. Два месеци сега се спремаме после работните обврски што ги имаме. И потоа, од кај 16 часот, 18 часот, тоа време тука почнуваме со работа до кај 20, 21 часот. И сега имаме уште малце за работа и се надевам дека ќе биде до недела, дека сето ќе биде спремно. Колку мина брои оваа маска? Маската има 20 учесници. Моментално сме фазла од 20 учесници, само по потреба и тие ги викаме. Али толку, секој учесник за оваа маска сега си има секој своја улога, кој треба, што треба, како треба да работи и да прави. Значи, откривањето на маската, прилепчани, но и оние од надвор од градот кои што ќе дојдат тука во Прилеп, може да ја погледнат истата во недела на главното дефиле. Така е, ги покануваме сите гледачи на телевизија Сител, доколку нема испланирано за престојниот викенд, да повелат во Прилеп на 25 годишнината од Прилепскиот карневал и нормално да видат што е, како е карневал. И се надевам дека ќе му се допадне.